Она што е најсреќен момент во годината за еден ученик, а може би уште поголема желба за секој возрасен, е летниот распуст. Но неколку истражувања направени од американски професори покажале дека тримесечниот одмор од училишните клупи влијае лошо врз развојот на децата, заради, како што велат, прекин во нивниот интелектуален развој. Професорот по психологија Харис Купер од Универзитетот Дјук од Северна Каролина вели дека децата од сиромашните семејства назадуваат за време на распустот, довие тврдање дошол како резултат на 13 студии кои ги спровел со својот тим. Меѓу нивните заклучоци стои и тоа дека децата од сиромашните семејства за време на речиси тримесечниот одмор не работат на својот интелектуален развој, додека оние од поимотните семејства често покажуваат поголем напредок отколку за време на училиштето. Професорот Дејмс Кин од Харвард тврди дека материјалната состојба не игра пресудна улога во овој проблем. Неговото истражување покажало дека доволно е децата на распуст да прочитаат 4-5 книги и дека тоа ќе биде одличен начин за исполнување на летната празнина. Најважен фактор кој влијае на тоа дали децата ќе читаат книги за време на распустот е достапноста на книгите. Примањата на родителите играат небитна улога, важно е тие да ги насочуваат децата кон книгите. Со овие податоци согласна е и социологот Стефани Слейтс од Универзитетот Джон Хопкинс. Резултатите од незината студија објавени беа минатата година и покажуваат дека сите деца од сиромашните семејства се загрозени за време на летниот распуст и во овој случај пресудна улога имале родителите и нивната работа со децата. Оние деца кои со родителите за време на летниот распуст посетувале библиотеки, бележеле напредок и за време на училишните денови, без оглед на нивото на примање на родителите. Професорот Ричард Алингтон од Универзитетот во Тенеси спровел едноставен експеримент во кој на децата им дал задача за време на летото да прочитаат 12 книги, докажувајќи дека тоа има исто влијание како и летното училиште. На децата им било дозволено да избират книги какви што сакаат, па најголемиот број ученици ја избирале биографијата на Бритни Спирс. Покрај тоа, професорот Алингтон смета дека оставањето избор е важно за децата и дека со делумно наметнување на обврски може да се постигне позитивен ефект и да се развие љубов кон книгите и кога тие не се дел од наставната програма.